Во 2015-та новинарката Бри Зелтнер ја истражуваше детската сиромаштија во Кливленд, Охајо. Во тоа време, градот во средниот запад на САД имаше една од највисоките стапки на детска сиромаштија во нацијата. Резултатите беа многу повеќе смртни случаи на доенчиња од националниот просек, особено кај црните бебиња, кои има два пати поголеми шанси да починат од белите бебиња. So, the Проблемот беше голем, постоеше долго време. Новинарите со години го предочуваат проблемот на градските власти и јавноста, но ништо не се промени. Зелтнер се обиде со поинаков пристап. We wanted to find a place that was Сакавме да најдеме место кое го прави тоа подобро, но исто така е многу слично на Кливленд со неговите предизвици. Балтимор во однос на демографијата, приходите е прилично сличен на Кливленд. Зелтнер откри дека Балтимор почна да се занимава со ова прашање во 2009-та, а до 2015-та градот забележал пад од 24% во бројот на смртни случаи кај доенчиња. Откако Зелтнер ги објави своите наоди, претставниците на Кливленд ја контактираа за увид, надевајќи се дека ќе создадат иницијатива за спречување со проблемот. They started to implement many of the same Тие почнаа да имплементираат ист вид програми и системски промени што ги имаше Балтимор. Почнаа во 2015-та и оттогаш забележаа приближно ист процент намалување на смртните случаи кај доенчиња, што ги забележа Балтимор во истиот временски период. Она што го направи Зелтнер е познато како новинарство за решенија. We help journalists cover Им помагаме на новинарите да покриваат настани, но тоа го прават со објективност и високи стандарди. Вие известувате за нив исто како што би известувале за која било друга вест. You have to actually Всушност, треба да ги разгледате доказите со одредена прецизност и да бидете сигурни дека овие решенија се остварливи и дека податоците што ги известуваат се веродостојни. Новинарската мрежа на решенија има едуцирано над 30.000 новинари во своето децениско постоење. It's not new. A lot of people have been doing Тоа не е ново. Создадовме систем и опфативме истражувања со алатки за учење и помогнавме тоа да се прошири. Новинарството за решенија им овозможува на новинарите да ја задржат својата објективност, а истовремено да имаат позитивно влијание врз приказните што ги покриваат.